Уште еден неуспешен убит на Финска да направи компромис меѓу Франција и Германија. Пропадна и предлогот да се одвојат Македонија и Албанија при одлучувањето за отворање на преговори. Франција и Холандија не прифатија. Парис не попушта. Прво реформа на преговарачкиот процес, па дури потоа отворање на преговори со Скопје и Тирана. Пред состанокот на Советот за општи работи на ЕУ, француска дипломатка појасни дека европската перспектива на Западен Балкан е оправдана и дека не станува збор за вето. Француските власти бараат да се промени начинот на преговарање, кој според нив е долг и фрустрирачки. Станува збор за самиот процес кој мора да биде ефикасен и самите преговори да имаат структура. Франција смета дека Европа треба да се реформира. Сите земји од Балканот имаат европска перспектива и тука нема двојби, но треба да изнајдеме кредибилни начини со цел да се создаде доверба и во регионот и во Европа. Граѓаните се тие кои не се задоволни. Освен тоа, Парис бара дополнителни докази за борбата против корупцијата и независноста на судството во Албанија и во Македонија. Холандија пак оценува дека Скопје е поподготвено од Тирана за старт на преговорите, но холандскиот министер за надворешни работи побара да се направи уште еден важен чекор, а тоа е донесување на законот за јавно обвинителство. Ако тој услов биде исполнет, мислам дека пристапните преговори треба да почнат. Од друга страна пак, пред почетокот на состанокот во Луксембург, германскиот и австрискиот министер оценија дека преговорите мора веднаш да се одобрат. Откако амбасадорите на ЕУ вчера не успеа да договорат заедничка позиција за двете балкански земји, дебатата денеска ја продолжуваат министрите за надворешни работи. Доколку денеска нема одлука, последна шанса е самитот на лидерите в четврток. Но романскиот министер за надворешни работи е песимист дека одлуката може да им се препушти на шефовите на држави и влади. Вообичаено не се решава за проширувањето во Европскиот Совет. Ако не го одобриме тука, тешко дека може да се случи на самитот на лидерите. Премиерот Заев и натаму останува оптимист. Верувам до небото дека ќе добие. Оптимист останува. Земјата наша од самостојност, за жал, така ништо лесно не добила. Мала земја сме, се е со маки, се е со одлуки, не зборувам само за ова влада, за сите влади наназад, за целиот наш народ, сите генерации и така натаму, и така натаму, така да драмата веројатно ќе биде до последен момент. Клучниот збор в четврток или петок ќе го има Макрон.